Одиме на следниот разговор, на следната тема, која што исто така е една од главните теми со која што се преокупирани нашите граѓани, особено како се наближува терминот за старт на второто полугодие од учебната година, така растат и тензиите во однос на она што се нарекува онлайн настава или настава со физичко присуство, имајќи го во вид омикронот, кој што е многу заразен и кој што се шири со голема брзина. Драган Даниловски, универзитетски професор, наш следен гостин. Професоре, добро дојдовте во Студио 10. Добро ве најдов и благодарам на уште едната покана. Зачестив нешто. Едно е јасно дека гледачите сакаат и го ценат оно што вие го говорите. Нормално, меѓу бидејќи Македонија е таква поднобие, има и такви кои што нели се и интернет доктори, и интернет политички аналитичари, и интернет луѓе кои што се знаат, така што од тој аспект бидете спокојни. Оние кои што сакаат да слушаат, слушаат повеќе од јасно. Што правиме со омикронот? Некако вие оно што го предвидувавте се случува, тој се шири со неверојатна брзина. Прашање на време беше кога ќе влезе во Македонија, откако влезе веќе хара и тоа на големо. Многу дилеми, онлайн настава, физичко присуство. Како вас ви изгледа цела оваа ситуација и дали навистина се гледа крајот на оваа ковид криза во Македонија некаде, како рековте, март, април, мај? Па да, може и порано. Крајот се гледа, знаете, не ни гине крајот. Едноставно, вирусот е толку заразен, толку експлозивно се шири, што обично секогаш таквите преголеми апетити завршуваат со задушување. Едноставно, ќе му застане залчето по кое што се полакомил во еден момент, така да се изразам, ако дозволите. Значи, тоа не ни гине. Работата е како ќе дојдеме до крајот, дали ќе дојдеме со конечно, после две години и кусур, концепирана некаква дизајнирана стратегија, што сакаме ние, како сакаме да го совладаме вирусот, односно, подобро речено, како сакаме да му го олесниме животот на народот и да овозможиме што помалку жртви. Значи, прво, дали сакаме со стратегија или ќе одиме стихвино? И второ, таа стратегија како да изгледа? Јас си дозволив пред некој ден, за разлика од многу пати предходно, кога сум бил малку поумерен, онака баш пропорционално на актуелните, моменталните тогашни предизвици, да си дозволам да кажам дека сега, имајќи предвид дека имаме работа со вирус кој што е извонредно заразен, пренослив, а од друга страна, навистина не предизвикува потешка клиничка слика, иако тоа е замка со две острици, затоа што на огромен број заразени и мал процент на хоспитализација или тешки случаи, пак представува голема бројка. Меѓутоа, ете, гледаме дека имаме еден вид, го викаме ние тоа дисасоциација, значи едно разидување во два правца, како чатал, да кажам, на кривата на заразените, пардон, позитивните, ќе кажам зашто така ги нарекувам, и од друга страна, хоспитализираните, односно, попрецизно, уште поеклотантен показател за ова што сакам да го кажам, е бројот на починатите. Значи, тоа недвосмислено покажува дека се однесува практично аналогно како во Јужна Африка, каде што остана смртноста на ниско ниво, дури се намалуваше, и иако бројот експлозивно растеше, тие на 17 декември го достигна пикот и сега практично се во најдолниот дел од надолниот дел на епидемиската крива во Јужна Африка, зборувам. Мислам дека нас тоа истото не чека. Кај нас би требало пикот врвот да се достигне со ова темпо негде по 15% секој ден, да се достигне некаде, како што реков и минатите некои настапи, крајот на јануари, може би почетокот на февруари. И после тоа ќе почне неизбежно, полека да стивнува, за да заврши целата приказна со епидемиското ширење некаде кон крајот на
февруари или почетокот на март. А после тоа што не чека, после тоа не чека еден период на ендемско битисување на вирусот меѓу нас, значи тоа би од графички аспект би било еден вид права линија со случајни осцилации горе-долу. Значи, ниту ќе расте, ниту ќе опаѓа бројот на нови случаи, ќе биде на едно ниско ниво, кое што ќе се зголемува од време на време во зависност од околностите во кои што се наоѓаме, но нема да пречи на нормалното живење. И тоа би било практично ново нормално, кога ние го толерираме присуството на нов наш сожител. Но да видиме дали така ќе биде. Секогаш, знаете, вакви прогнози се неблагодарни, затоа што се базираат на предпоставки, на конструкција на трендови, кои што предпоставуваат исти услови на на живење, исти услови на однесување на населението, без интервенција од страна и така натаму, како што е тоа во моментот кога се вршат пресметките. Значи, малце со резерва да го примеме ова. Е сега, значи, откако се виде дека вирусот е таков каков што е, од друга страна, имајќи ја предвид стапката или процентот на имуни, не имунизирани, имуни лица која што е веќе преку 80%, и имајќи предвид дека за да прекине епидемиското ширење, тоа секогаш ќе прекине, ама за да биде тоа побрзо и за да биде со помалку штета, би требало да се постигне колективен имунитет негде преку 95%, ако не и повеќе. И сега, тоа нешто беше замисла, и тука е аналогијата, беше замисла на шведјаните, ама тоа беше во почетокот на пандемијата, кога го имавме оној дивиот, вуханскиот сој, тогаш кога шведјаните нема воопшто колективен имунитет, тогаш кога беа, велиме, имунолошки наивни, и тие тогаш сметаа на дисциплината на своето население, сметаа на тоа дека имаат доверба луѓето во нивната влада, во нивните институции, и се обидува да се договорат со своите граѓани. Нема да правиме рестрикции, освен кај што треба помали, но дури ни маски не воведува, но препорачуваме да не се дружите, препорачуваме да држите дистанца и така натаму. И во најголем дел тоа успеа, иако има многу високи стапки на смртност, веднаш ги критикува ете не им чини пристапот, а тие беа, да кажам, единствена некоја таква црна овца во стадото на сите други кои што се повинуваа на оние стрикните препораки на Светска здравствена организација, на CDC и така натаму. Арнама има во англискиот една девиза, вели, во еден чевел не можат сите нозе да се пикнат, нали? One size doesn't fit all. Значи, ако е така, тогаш не можевме навистина, имајќи предвид дека сите земји имаат свој специфики, да се примени она што Светска здравствена го советуваше, локдауни, па затварање, па онлайн настава, па соучилиштата разни препораки и така натаму, и така натаму. Во секој случај, да се вратам сега, шведјаните малце се пресметаа тука, не сватија дека вирусот сепак е опасен, дека убива, и тогаш тие малку поминаа боси по трња. Арнома, тој таков пристап е всушност оној оптималниот, кој што е пожелен ако се случи, да се појави, да настане колективен имунитет како што е нашиот, како што е високиот. Значи, нам само ни треба стратегија, така би требало во принцип, ама ќе ви кажам сега зошто испаѓа дека тоа паѓа во вода. Стратегија во која што сега ние малку само ќе потурнеме работата канализирано, контролирано и забрзано, за да дојдеме до тие фамозни 95, 6, 7%.
И затоа велам, при една ваква базична имунолошка заштита, каква што ние имаме сега, по висока цена платена, и е, цело време сме во врвот на посмртноста од COVID, овие две години, ама ете тоа донесе и секое зло за добро, знаете, велат, па ни го донесе тој колективен имунитет од преку 80%, некои нема да се сложат со мене, јас тврдам дека е толку. Значи, вакцинираните плюс прележаните, хибридните имунитети, вакцинирани плюс прележани и така натаму. Значи, според мене, идеален момент беше целова работа да ја завршиме во, знаете, она, во величествен стил, со стратегија која што ќе можеше, нели, утре и да не запише во аналите на пандемијата, а не да пишуваат како земја кај што стихино се решавала, се менаджирала пандемијата, без стратегија, немаме стратегија, и со највисока смртност кај последично на тоа. Морам да го спомнам, и иако е малку тоа дегресија, и се уште тврдоглавото неизготвување на протокол или упатство според медицина базирана на докази за лекување на COVID. Значи, ние практично, тврдам, имајќи предвид дека такво упатство се темели, е обврска на член 27 од Законот за здравствена заштита, став 1, бидејќи такво нешто неаме, ние практично го кршиме законот. Или, преведено, цело време ние COVID пациентите ги лечиме незаконски. Утре некој да тужи, некој што се оштетени, може да рече, вие мене вон законот сте ми го лечеле близкиот мој роднина и затоа тој починал. Ништо чудно вакво нешто да се случи. Ај, професоре, да го објасним ова, како незаконски? Па, еве како, јас не сум правник, ама еве фрлам ракавица на правни експерти, па нека ме коригираат. Еве, јас со резерва, со задршка го кажувам ова, ама вака. Еве, случајно, од толку многу пишување и го знам на памет член 27. Член 27, став 1 од Законот за здравствена заштита гласи, малку парафразирам, не е баш цитирано, вика, здравствените работници, здравствените работници, здравствената дејност ја изведува во здравствени организации, во здравствени установи, врз основа на упатства согласно медицината базирана на докази. И таму некој друг став има, вели, ако, значи, законска обврска е тоа, да се направи упатство. Па понатаму вели, ако докторот не е во состојба, односно смета дека кај конкретен пациент не треба стриктно да се применат принципите на упатството според медицина базирана на докази, тоа треба писмено да го образложи и писменото образложение да го приложи во медицинското досие, историја на болест или што и да е на пациентот. И само така смее да се прекрши она што е напишано во упатството. Такви упатства на сајтот има, на Министерството за здравство, пише таму упатства базирани на докази, има за сите дисциплини, од хирургија преку интерна до педиатрија, па има и за инфектологија, област инфектологија. За инфектологијата има 58 упатства базирани на докази, на медицина докази. Има, дури има за МЕРС, за САРС, оно и во 2002 што беше. Од 2014 година нема ни едно упатство и нема ниту за COVID, нема за COVID-19. Ако не сум правник, ќе речам, ама ми се чини дека ако постои црно на бело член 27 во Законот за здравствена заштита, тоа е на сила и треба да се применува. Зошто не се применува, јас не знам. За такво нешто, за да се направи упатство, некој го донесува министерот,
Ама не го донесува затоа што ќе му се сони од мал мозок, затоа што не мора да е експерт за инфектологија, него треба да го иницираат еснавските наши здруженија. Јас стопати ја прозивав лекарска комора, уште во август месец, зашто, за оваа работа, и тие упатија апел до стручните здруженија да пратат упатства до докторите, да се, односно да одржат инструктажи за терапијата на COVID, во отсутство, признаваат они, во отсутство на упатства базирани на докази. Е па, сега, еснафот е тој, има таму комисија за стручни работи. Они треба да иницираат и да му се обратат на министерот, да го изработат дури, нема чиновниците, бирократите у министерство да ги прават, да го прават упатството, да седнат, да направат такво упатство и да речат, министре, ова е тоа што вие треба да го благословите, бидејќи сте политичка личност, вие сте на врвот на пирамидата, као прв човек во здравството, да му дадете правна, да го оживеете од легален аспект. И такво нешто не се случи. Такво нешто не се случи, за жал. И последично, ове сто пати кажувано, ама еве нека оди во етерот уште еднаш, последично на тоа, наоѓајќи се во вакуум практично, сите доктори беа оставени сами на себе и прво што им паѓаше на памет, дека држи да го аплицираат како терапија, беа антибиотиците. И тоа беше толку масовно користено, што дури бизарни примери има, да не го трошам времето, за малку гребење во грло и малку покачена седиментација или ЦРП да се даваат дупли дози сума меди, па други некои антибиотици, моксирали, панцефи и така натаму. И сето тоа, нели, малку ако подразмислат, ќе разберат што значи развој на резистентни бактерии, но во конкретниот случај со ковидот, бидејќи регулаторот, координацијата, командниот штаб, што раководи со имунолошката одбрана на организмот, се наоѓа во црвените бактерии, црвената бактериска флора, антибиотикот ја масакрира, нашата одбрана останува без, обезглавена, без команда, и вирусот се однесува како во авлија, без кучиња. Последично на тоа се влошуваат симптомите и така натаму, и така натаму. Тоа е еден од одговорите, зошто имавме толку страотно висока смртност. Еве, тој квалификатив ќе го употребам. Среќа што се појави овој омикрон сега, па вајда ќе стивне малку, ќе се намалат стапките. Верувам дека овие сега смртни случаи што се јавуваат, се уште се ми се чини од делта типот, тек ќе почнат од за недела две да се регрутираат починати од омикрон, ќе видиме колку ќе бидат. Јас очекувам дека за 3-4 пати ќе се намали летали од морталитетот. Ете, тоа е работата, и во еден таков амбиент добро ќе беше да го одиграме шведското сценарио во македонски услови, вакви какви што се. Ардома, има еден предуслов, има еден Catch-22, имаше еден филм, има една замка. Е, таа замка е дека сето тоа е изводливо само ако имаме капацитет на здравствениот систем. Значи, да не ги повторувам работите што ги кажував, да се симнат маски на учениците, да нема веќе изолација, да не може пола држава во изолација да отиде. Се мислам на оние што се без симптоми и со многу благи симптоми. Така што да не се тестираат, најважно беше, да не се тестираат никој, освен тие со симптоми, кои што ќе завршат во болница. И сега тука е мала дегресија ќе направам, па продолжам за условите. Зошто да не се тестираат? Затоа што веќе е депласирано. Тестовите што
се во оптек сега, се окей, добри се, за, беа за вуханскиот, за првиот, па сега са, за делта беа добри. Арнома, овој омикронот толку брзо се размножува, што еве има најнова една студија, вели, може да се, и дури да се појават симптоми, но особено кај оние што се веќе го памтат вирусот, веќе имаат се иницирани, праймирани, како велиме, значи со некоја предходна инфекција или со вакцинирање, го препознаваат вирусот кој ќе се заразат, за омикрон зборуваме, а овој нали го пробива имунитетот комплетно, и се случува да се појават порано симптомите, отколку кај оние кои што се невакцинирани. И сад тоа ги буни некој, аха, ете, полесно се заразуваат вакцинираните. Да, точно, ама не е тоа, не е што со во тоа дека не чинат вакцините, туку со вакцинирањето и со прележувањето, вториот контакт со вирусот предизвикува многу побрзо реагирање на организмот, зашто веќе го знае непријателот. А кај невакс, и затоа и развива порано симптоми. Додека овие невакцинираните, прв пат кога ќе се сретнат со вирусот, и му треба време на имунолошкиот систем да се консолидира, да почне да го опипава, да речам, да го запознава непријателот, па додека развие симптоми се потребне, е потребно малку време. Сакам да речам, се јават симптоми и порано, отколку што брзите тестови даваат резултат. А во тоа меѓувреме тој е заразен. Зошто е заразен? Затоа што сега омикронот има многу помала инфективна доза отколку сите предходни соеви. Значи тој го има во организмот, присутен е, не е на ниво кое што е детектабилно, не го достига прагот на детектабилност, на сензитивност на тестот, ама тој, ако е скриен за тестот, фактички може да предизвика, го шири особата и може да предизвика заразување. Така што тоа е нешто што прави да практично брзите тестови немаат некоја употребна вредност, затоа што има премногу црна дупка тука, има темна зона, мртви точки премногу има, во кој што ние не знаеме што се случува, а тука се случува најмногу заразувањето. Кај PCR тестовите имаме една инертност. Вие ќе го направите сабајле тестот, потребно е неколку саати да се изработи, а кај нас и ќе го добиете резултатот и после 5 дена можеби, понекогаш. Ама во меѓувреме вие мислите додека чека тој што е тестиран седи во изолација, нема шанси. Значи, иако не знае дали е позитивен или негативен, сите се во оптек, сите циркулираат и го шират. Оттаму, сосема непотребно арчење енергија е и ресурси, сите што се асимптоматски, здрави лица, освен ако не бараат за свои потреби нешто, и со благи симптоми, особено затоа што имаме и грип и настанки сега, сезона е, едноставно нема потреба да се тестира. Нема потреба, ниту ни имите контакти. Особено што веќе со илјадници на дневно ниво се мерат бројот на заразените, а оно што ние го регистрираме е само некоја, не знам јас, дел, дали три пати помал, или пет пати, или десет пати помал од реалниот, кој што секојдневно се заразува. Особено што има огромен дел и од оние кои што ќе добијат симптоми, па за да не влезат во системот, купуваат брзи тестови од аптеки сами, па дури и ако добијат, да не грешам душа за сите, добар дел ќе добие позитивен тест, едноставно го заскрива тоа, го крие тој податок и шета и понатаму и го шири вирусот. Заради тоа, ние всушност имаме на сцена неофицијално шведско сценарио.
сите се во промет, никој никого не е сапи, да речам така, сите сами се тестираат, не се тестираат и се јавуваат во болница само тек ако запнат, ако потешки симптоми развијат. Она што тоа сакав и да го кажам, ние вие велите можеби шведско сценарио е добро за нас, ние де јуре имаме некои препораки по кои што треба да се движиме, меѓутоа де факто она што го гледаме кај нас се случува шведско сценарио затоа што едно ова што вие го говорите, друго никој голем дел не почитуваат мерки, трето оние кои што почитуваат некако се чувствуваат не знам како да објаснам, знаете, ако ставиш маска и ако некој друг не стави маска и ако му кажеш да стави маска, тогаш ще гледа чудно, малтен уште што нема да те потепа. Оно што сакам да го забележам, вие рековте дека, сега, вразбазано оно што го гледате, дека околу 80% ние веќе имаме стекнато колективен имунитет, до 95 останува уште колку, уште 15%, но дали веќе се појавува реинфекција, бидејќи гледаме луѓе, сега пак да не направам друга забуна, луѓе кои што поминале еднаш корона, поминал одреден период се вакцинирале, сега пак го закачуваат омикрон, односно добиваат реинфекција. Прашањето ми е, омикронот е брз, со поблаги симптоми, како што вие велите и се уште стоите на тој свет, но се чини дека и изгледа дека цел свет воведува мерки за да не се оптеретат здравствените работници. И сега ние како да се поставиме во оваква ситуација? Гледаме дека Комисијата за заразни болести се состана вчера, ако не се лажам, се договориле да се видат, не донеле никаква одлука, да се видат. Другата недела веројатно се чека нова влада, кај нас и тоа се става политички. Сега прашањето е, треба онлайн настава, не треба онлайн настава, треба физичко присуство, што треба да направиме вие ако кажете, па чеке сега професорот каже вака, треба да се вакцинираме, бидејќи луѓе не се вакцинираат, што треба ние да правиме? Ние немаме поима што треба да правиме. Па, видите, она е што го кажав и што... Може, ме слушате? Да, да. Она што јас го кажав денови и што малку крена доста прашина, околу тоа шведско сценарио, нели? Па дури некои колеги така реагира, дека, аха, тоа е бака малку, дека било арогантно од моја страна. Како и да е, јас и понатаму стојам на ставот, дека во ваква ситуација со имунолошка одбрана на популацијата и со ваков вирус, ако се види дека нашите болнички капацитети не се преполнуваат, дека е идеално да го играме шведското сценарио. Арнома, што подразбира тоа? Тоа не подразбира ова стихина примена на шведско сценарио, како што имаме фактички цело време. Ние цело време имаме шведско сценарио. Читај анархија или хаотично или стихино одвивање на работите. Кај нас вирусот од самиот почеток, ако ги видите оние епидемиските криви како изгледаат, тие имаат совршена туку речи во епидемиологијата го велиме и статистиката, совршен облик на нормална дистрибуција, облик на звоно. Знаете кога се јавуваат нормални дистрибуции во епидемиологијата, тогаш кога никакви интервенции немаат значајно влијание врз текот на епидемискиот процес. Точка. Ова кој, нели, ако размисли, ќе свати што сакам да кажам. Понатаму, требаше, значи, да го играме шведското сценарио, ама малку да го оформевме, да му дадевме облик, да го официализиравме како некоја стратегија, која што сепак ќе подразбираше и некој правила на игра, а не онака како улична тепачка, без правила, без ништо, туку да има као во бокс, сепак да има некакви правила на игра, или во шах. И во целата работа, бидејќи вирусот е дискриминаторски, не е точно еден епидемиолог во Британија што кажа, не бил дискриминаторски вирусот, политичар беше, демек сите биле под опасност. Не е точно. Возрастните преку 75 години се 10.000 пати
под повисок ризик, лошо да поминат од вирусот, во споредба со популацијата под 15 години. 10.000 пати. Ова значи дека ако би го играле шведското сценарио, и ако тоа се стави на хартија дека е стратегија со која што ќе применуваме во овој период, да се каже експлицитно и да се направат, да се направи акцијски план како тоа ќе изгледа, да се искомуницира со населението. Кој комуницирал кај нас со населението? Едноставно секој ден ни сервираат 2-3 бројки, колку позитивни, колку умреле, од кој град, колку како. Ова ми личи мене као секој утро една домаќинка на село кој ќе помине со кофата со жито, со просо и фрла у кокошарникот на кокошките, нели? Еве ви, клюцкајте таму. И секој ден така. Без комуникација, без ништо. Јас морам така да се изразам, ама дефинитивно, знаете, нож до коска е дојден, или ако сакате, догорено е до ногти. Догорено е до ногти, затоа што оди на нерви овој молк во врска со упаствата и во врска со немање пишана стратегија како ќе се бориме ние со вирусот. Основно беше, значи, да се комуницира интензивно со народот, со семејствата, за важноста старците и хроничните болни да се засолднат некако, да се пикнат во една соба. Околу учениците исто. Се уваат здруженија, ми се уваат да подпишете дека сте за онлайн настава. Други ми се уваат, ама да се симнат маските, децата полудеа, децата се задушија и така натаму. И па сега, формално е воведено да се носат маски. Ама кога влезете по училиштата, маските се носат под нос, маските се вадат на годишен одмор, на одморите меѓу часовите, за да се излуфтираат децата, тогаш они се дружат, не се на расстојание. Значи, паѓа во вода тоа што тој на час ја носел маската, кога излезе на одмор, ќе се расшири вирусот. И сега во светлото на постоење на изводредно продорен вирус, кој што веќе не го признава, веќе не го есапи, тој не го препознава веќе имунитетот стекнат до сега од било кого со вакцинирање или со прележување, тој сега има имунолошки наивна популација која што ја освоила. И неодам баш скорешна студија од Данска вели, не е тој всушност позаразен, туку всушност е полесно го заобиколува имунитетот и подбрзо заразува нови луѓе, заради што се стекнува впечаток дека побрзо заразува луѓе. И така натаму. Како иде, ако е тоа така во училиштата, дека постојат контрадикторни ситуации, тамо не се почитуваат мерки по 30 души у одделение, а треба по 15. Значи, во една таква ситуација депласирано е да се носат маски кај учениците. Баш ка психолошки што делува. Па ја знам, во Германија моите децата живеат. Секој ден ги тестираат учениците. Второ одделение. Секој ден ги тестираат со тие брисеви, а кај нас, нели, свилени родителите, па веле, ја не дозволувам да му брцат на децата во нос, на моето дете. Е, мајка. Велам, секој ден во Германија тоа на учениците го прават, носат маски и веќе има проблеми ментални, проблеми психолошки, и внуката, и други деца, како да кажам, веќе се декомпензираат психолошки, веќе почнуваат невротично да се однесуваат и тоа ќе има далекосежни последици по нивната личност. Затоа, во еден контекст на такво шведско сценарио, требаше и маските да ги симнеме, затоа што децата лесно поменуваат. Срипа некој тамо, извинете, вака колоквијално морам да се изразам, и ми пишува, ама знаете, вика вие тоа, некои се шетаат надвор и се заразуваат, други се дисциплинирани и не го прават, зошто моето дете да седи покрај некој што шетал секаде и го фатил вирусот, а моето е дисциплинирано, па да го фати од него вирусот. Или вика да го однесе
да го однесе вирусот дома. Епа дома ќе го однесе, ама ако родителите и сите други домашни се вакцинирани или се прележани и вакцинирани, особено по старите со три дози, тогаш нема да има никаков проблем. Ке има бедем. Јас уште порано имав речено, окей е тоа со учениците во живо да учат и без маски, ама да има бедем околу нив, да бидат вакцинирани сите нивни домашни и сите наставници, па ние уште имаме од учителите од наставниците невакцинирани. Антиваксери меѓу наставници, па и меѓу докторите имаме невакцинирани. А треба да даваме пример. Значи, се ова зборува дека постои недостиг на лична свест, како можат тие родители да инсистираат да нема маски за децата, кога не обезбедиле обрач околу децава да не се шири вирусот понатаму. Значи, тоа е наш менталитет, што да ви кажам, меѓутоа има и нешто друго. Има и... пак народот не е виновен, знаете. Велат толку колку што ќе му дозволиш простор на домашното галениче, на не знам кое да е, толку колку што му дозволиш простор да се движи и да се однесува разгалено, тој така ќе се однесува. Ако го држиш под дисциплина, ако има правила на игра, така и ќе се однесуваат и луѓето. Во случајов мислам дека системот генерално, не само кај нас, туку и на Балканов, па и во светот, ако сакате, покажа, пандемијава покажа дека институциите на обштествата немаат доволно авторитет. Едноставно, луѓето немаат доверба во нив. Секоја мерка се доживува како загрозување, обид за загрозување на личните права. И секоја и добронамерна мерка се опонира на неа. Едноставно, веднаш се покажува тенденција да се заобиколи, да не се исполни. Епа што ми е така, тогаш кога нема, кога се противници власта и населението, а не се партнери, како што беа во Шведска и во некои други земји, тогаш го имаме ова што го имаме. И конечно да кажам, ова шведско сценарио, велам, ќе беше идеално да се стави на харти како стратегија. Арнома, покрај тоа што се уште, и мислам дека нема никогаш да дојде пречекрување на болничките капацитети, има нешто друго. Има преоптеретување, како што еден колега неодамна напиша, па ние сме, вика, во колапс, кај нас имаме... на коленици е примарната здравствена заштита. Луѓето влегуваат со малку гребкање на грло, со малку течење на нос, по стопати кај своите матични лекари, и овие буквално туку речи колабираат. Значи, практично ова сценарио шведско, ако би се применило, а имајки предвид дека ја преоптеретена, веќе прегорува примарната здравствена заштита. Значи, сега не велам болниците, сега велам примарните доктори, матичните. Ако се тие до таа мера оптеретени, па нема да има место и нема веќе за оние што се со друга патологија, други болни. И на што личи тоа, чест се вели тоа за некои колеги кои што во различно време ги примаат ковид пациенти и не ковид пациенти, ама тоа е врз основа на нивно наоѓање и на нивна етичност. Ние требаше одамна да направиме неколку пункта, значи не настрана ковид центри за лежење, неколку пунктови, тријажни пунктови, или ако сакате на ниво на примарна здравствена заштита за прв контакт на некој со симптоми на неколку места во градот, а не на времето беше само 8 септември да мораш да одиш ако имаш симптоми, значи на неколку места во општините каде што ќе доаѓа ковид пациенти, а ординациите на матичните доктори требаше да останат чисти и само за не ковид пациенти за во живо да доаѓаат. А после овие нека се ги, да кажам, во второ време, нека се ги следат ковид пациентите. Како и да е, менеджментот не беше како што треба, имаше многу одење на покалдрма,
да речам така. И сега, ако имаме практично колапс на примерната здравствена заштита, тук речи, ако болничката ни е окей, практично остана само на ниво на хипотетичност или онака како што би било добро од стручен епидемиолошки аспект да се реши работата, а всушност е непременлив моделов, затоа што тоа ќе значи оти ќе се регрутираат многу повеќе луѓе со симптоми, ако се пуштат слободно да циркулираат и не се изолираат, ќе има многу поголема навала на примерна здравствена заштита, која што, еве, се покажува од сведоштвата на матичните доктори дека не е кадарна да го зголеми интензитетот на својата работа. И докај сме тогаш, остануваме практично на она на што досега сме биле. Неофицијално, стихино применување по инерција на во наводници шведското сценарио. А професоре, сега да ве прашам, а треба според вас второ полугодие треба да започне со физичко присуство или онлайн? Јас мислам дека до тоа кога почнува негде крај на месецот, нели? Како му доаѓа? Па мислам 20-ти ако не се лажам, така за некој да не е другата недела, така некако или. Јас мислам, да, мислам дека ако се во принцип сум за физичка настава, значи полудеа децата со инсуфициентни часови во наводници онлайн. Во принцип сум за физичка настава. Со тоа што би почекал до крај на месецот или можеби две недели, би го продолжил распустот, затоа што таман тогаш мислам дека врвот ќе се случи и ќе почнат да се смнуваат бројките. И ќе се види, ако зависно од епидемиолошката ситуација, зависно од бројките, тогаш да се одлучи дали ќе се оди со настава во живо. Јас сум за тоа да биде без маски. Ама само ако се приволат во меѓувреме да се вакцинираат нивните родители и членови на семејство, има таман да се вакцинира и време има месец дена колку има додека со продолжениот распуст. Нели? Сега некој веројатно ме пцуе. Значи, или тоа, или ако тоа е невозможно, тогаш единствена опција, или ако бројките премногу ескалираат, тогаш единствена опција, мислам дека е онлайн настан. Да, говориме за школство, а градинките, некако никој не ги зборува градинките и тие се значаен сегмент во сето ова и тамо идат дечиња и тамо имат некои протоколи по кои што работат, се затвара цела група, едно дете па одат во изолација и така натаму и така натаму. Она што сакам, бидејќи мораме да финишираме веќе, кажавме тоа што кажавме за и околу шведскиот модел, се надевам голем дел од граѓаните и сфатија која е поентата на сето ова што го говориме. Велите дека јануари, крајот на јануари, почетокот на февруари го очекувате пикот. Колку очекувате? Еве, во Србија очекуваат 30.000 на ден да се појавуваат. Во Србија е поголема држава. Колку очекувате кај нас да се појавуваат, кога ќе биде најголемиот пик кој што го чекаме крајот на јануари? Па мислам дека повеќе од 4.500 нема да имаме. Може и помалку. А потребна е бустер доза? Вака, видите, тоа за вакцините не го кажавме. Како да го сврти човек, како да ја сврти работата, омикронот го заобиколува имунитетот и од прележаност, и од вакцините. Ако е така, тогаш тоа да го расчлениме. Прележаноста, само прележаноста, делумно штити од заразување, ама штити од тешка болест и од умирање во одредена мера, во висока мера. Вакцинираност со две дози, ама за Pfizer зборувам, овие други ве маце потешко. Значи, два Pfizer-а штитат некаде од заразување може би 20% најмногу и висока стапка има на заштита од тешки симптоми некаде, вероятно, 80% и повеќе. 75%, отприлика и нешто повеќе. Третата доза е она вистинското, која што го бустира, затоа и се вика така, имунитетот до таа мера што веќе и преносот
Значи, заштитата од заразување ја подига на негде 50, па се мисли и до 70%, да не се заразите. А заштитата од тешки симптоми, значи од хоспитализација и од смрт е 90%. Значи, пожелно е, мислам дека има уште време, иако е во ЕК Бранов, сепак мислам дека оние што се преку 50 години, а имаат примерно две вакцини, било кои две вакцини, пожелно е да се ревакцинираат, односно да примат бустер доза, затоа што тоа може би нема да ги заштити од заразување, ама дефинитивно може да им спаси живот. Особено тоа важи за постари луѓе, постари лица, преку 70 години, 75 години, ја спомнавме она граница, и особено ако тие имаат и некои хронични заболувања од порано, највулнерабилни се, најподложни се да поминат лошо. Секако, оние што не се вакцинирани, нив да ги спомнам, тие во една ваква сега ситуација, ситуација во која што, е вака ќе кажам, од омикрон никој не можеме да му побегнеме. Значи, не може никој од нас да не го фати ковид, освен ако не се затвори во некоја пуста келија некаде или да отиде во планина. Нема шанси. Ако воопшто иоле има социјално живење. Ако е така, тогаш сосема формално логички, интуитивно логички, како сакате, дека ако веќе не можам да го избегнам, тогаш треба да направам, да сторам се, да го дочекам што е можно поспремен. Ако не можам, знаете, со она шведско сценарио, идејата беше, ако веќе не може противникот да се сузбие и да се отстрани, кога веќе мора сите да не зарази, барем да го искористиме, тоа да го искористиме, да го совладаме. Како во Айкидо, кој се бави со боречки вештини, знае. Енергијата на противникот што ве напаѓа, да искористите да го извадите од рамнотежа и да го совладате. Так. Значи, требаше да го искористиме тој момент, да го пуштиме да влезе меѓу нас и едноставно заради експлозивното ширење, тој сам во себе ќе се задушеше. Како шумски пожар, кој што гори нагло, го троши целиот кислород што му треба за горење и сам се задушува сам во себе. Така ќе беше и со ова. За жал, не знам сега како ќе оди. Ќе заврши како ќе заврши. Мислам дека смртноста за среќа ќе биде многу мала, ама ми е малку горшина што целата работа ја правиме онака... Фушерајски. Од ден за ден, фушерајски баш, од ден за ден без стратегија. Па јас не можам да разберам, ако ми дозволите, не знам дали е тоа примерето, 30% да се намалила, како се вика тоа, гостите 30% да се намалили во кафаните. Па со омикрон, знаете што се случува? И тоа без маски. Еден заразен да биде таму, и 20% нека се, еден заразен во тој затворен простор, за 2 сата сите ќе бидат заразени. Што нема никаква смисла. А истовремено учениците со маски ќе учат. Значи, тука има многу нелогичности кои што го декуражира, го разочара населението, кое што реши да се затвори како школка и дури веќе да пружа и отпор, гледаме што се случува, какви. И сега тука во целата работа на државата е сладко да не испушти моќта. Така што гледаме во светот, едноставно непропорционално јаки мерки се преземаат за слаб предизвик, очигледно заради некои други мотиви. Се плашам дека секогаш ваквите кризи глобални демократските режи, системи обштествени ги доведувале вакви кризи во опасност да никнат апетити од авторитарен шмек.
Така беше со шпанскиот грип, нели после Првата светска војна, па потоа ни се појави Хитлер, меѓутоа да се надеваме дека нема да дојде до таква варијанта. Интересен и инспиративен секогаш за разговор, професор, имаме уште многу теми можев да отворам и по делбата на Джокович и она што го поремети и го подели практично светот, меѓутоа ќе ве поварам повторно и ќе комуницираме повторно. За сега мислам дека е доволно ово. Благодарам што бевте гостин во студио 10. Благодарам јас на поканата. Се надевам дека гледачите не се разочара. Благодарам професор доктор Драган Даниловски, епидемиолог, гостин во студио 10, со што практично го заокружуваме ова издание. Ви останувам должен за пресконференцијата на Никола Димитров, но затоа овде се плодневните вести. До видување, се гледаме утре.